Добро вечер на сите. Добро вечер на гостите кои што се вечерва со нас. Добро вечер на гостите кои што се од другата страна на камерите. Добро дојдовте во настанот што го организира Институтот за комуникацијски студии. Тоа е една целоднеделен настан и го крстивме како недела против лажните вести, во кои што меѓу низата настани што ги организираме оваа недела со вебинари, работилници, со различни групи, имаме еден, да го кажеме, неформален настан со на кој што би сакале да дискутираме со луѓе кои што работат или ги добро ги познаваат медиумите во Македонија. А темата е како да се справиме со лажните вести. Може би некој од тука од гостите или од публиката ќе ме демантира дека не може да се нарече лажна вест, ако е воопшто вест. Меѓутоа, за сите овие прашања ќе разговараме, дебатираме во следниот час, час и половина и нормално се очекувам прашања и од публиката. Инаку овој настан се овој настан оди и во живо на социјалните мрежи на Институтот за комуникацијски студии, како и на Facebook страницата на Стоп дезинформации МК. Да не должам многу, со нас вечерва се господинот Сеат Џигал, комуниколог, инаку јас барем го познавам како добар познавач за медиумската писменост, ми работеле на повеќе проекти во оваа област. Милка Смилевска, гледачите ја знаат како вредна новинарка во Ал Џазира, и господинот Сашо Ордановски ми доаѓа вечерва во улога на уредник во уредник во еден телевизија. Има и други, нели, можеме епитети кои што можеме да ги кажеме. Меѓутоа, јас, мојата улога е до тука. Нормално, и ако има некој проблем за да интервенирам, ќе почнеме со Сејат. Еве во оваа недела на лажни вести, можеме ли да кажеме, како што реков и на почетокот, дали постојат лажни вести, или пак колегите од академската заедница ни забележуваат кога велиме лажни вести, или таа е он тековна дебата, дали се дезинформации, дали се манипулации, пропагандни техники кои што се користат во медиумите, или пак се сосема нешто друго? На 23 октомври имаше една одлука на британската влада за која што тие го укинуваат терминот лажни вести, според нив затоа што е премногу конфузен, премногу генерички и може би во најголема мерка затоа што Трамп инсистира на тој термин, така што веќе неколку недели тие дадоа еден вид на препорака да се користи терминот дезинформација или мисинформейшн, односно погрешни информации, што според мене сосема во ред. Поимот лажни вести малку доби преголема широчина во употребата, и практично ги заменува сите други видови на дезинформации кои што исто така се важни. Значи, ако тргнеме од основните дефиниции, имаше исто покрава препорака на британската влада и препорака на Советот за Европа да се одбегнува, а терминот лажни вести како синоним за дезинформации, од проста причина што лажните информации се само еден подтип на дезинформациите, ке се обидам да објаснам накусо. Значи, информациите, ако ги поделиме на точни и неточни, и се фокусираме на неточните информации, една информација може да биде неточна во две категории. Значи, ако новинарот или медиумот ненамерно пласира или објави неточна информација, таа е мисинформейшн или погрешна информација, за разлика од плански или намерно пласинарена неточна информација, која се нарекува disinformation, односно дезинформација. Таа може да има неколку подтипови. Дезинформацијата може да биде измешаност на точни и неточни информации, а во целина да функционира како дезинформација. Може да биде точна информација која што е комбинирана со наведувачки или манипулативен коментар. Тоа исто така создава дезинформацијски пакет. Потоа дезинформацијата може да биде точна информација времена, односно во така наречен фрейминг, каде што се пласира само еден дел од информациите за да се постигне одреден ефект, се крие остатокот од информациите и конечно
со голема неточна информација, која што има два типа. Тоа се, од една страна, сатиричните вести. Оние смешни, како што се Onion News и кај нас беше Коза Ностра и така натаму. И овие што ги нарекуваме лажни вести. Вчерашни. Да. Или вчерашни фейк нюз, или лажни вести. Тие се со големи неточни информации кои што се насуваат на измислени настани во суштина. Значи, може да се види дека лажните вести се само еден подтип на еден комплексен информацијски универзум кој што го чинат дезинформациите. И затоа треба се внимава да не ги преклопуваат другите типови на дезинформација. Тоа е важно, еве да речеме, прецизно да се именуваат работите такви какво што се, како што тоа, да речеме, ако појдете на доктор и било кој симптом ви го каже на нервна база ви и ви даде некои генерички лекови, тоа не е во ред. Значи, мора прецизно да ги толкуваме работите, да ги именуваме такви какво што се. Мислам дека тоа е многу важно и дека овие препораки и од Советот за Европа и од британската влада треба да се уважат. Но да не заборавиме, значи сите овие информации, без разлика како и да ги нарекуваме, нели кога збориме во овој контекст, имаат одредена цел да нанесат штета или пак да извртат реалноста со одредена цел, да се нанесе штета, да се има корист одредена страна која што е пласира информацијата. И тука доаѓа моментот на зошто ни е потребна медиумската писменост, за да умееме да ги препознаеме овие техники. Ама тоа, предпоставам, ќе збориме во вториот дел од дебатата. Милка, еве ти доаѓаш од медиумите и имаш искуство и си работела и во домашни медиуми, меѓутоа сега работиш и за Al Jazeera, која што има еден кодекс прав интерна политика, како се пласират одредена информација со мощне прецизни правила на проверка на информацијата. Можеш ли да направиш една споредба работејќи нели тука кај нас во нашите медиуми и работејќи во други во медиумот каде што си сега? Кои се чекори? Да. Сашка, мислам дека главната разлика меѓу работењето за домашен медиум и за регионалната Al Jazeera Balkan е што тука во вториот медиум каде што сум сега, дадено ни е повеќе време како новинари, како репортери. Едноставно ти, кога ти оставен простор, имаш можност и да бидеш потемелен во темата што ја работиш и да имаш можност да ги проверуваш информациите од повеќе извори. И тоа е многу корисно. Меѓутоа, реално да бидам кога ти си соочен со една дневна динамика, како што е, например, овие денови, не само македонската јавност, туку и регионот е преокупиран со бегството на бившиот премиер Никола Груевски во Унгарија. Јасно е дека буквално од час во час вестите пристигнуваат. Еве, например, кога вчера на Facebook профилот на Груевски беше ставена таа објава и ние како Al Jazeera не чекавме да од полицијата која дури 5 часа и беа потребни да ја потврди информацијата, па после тоа да ја објавиме, туку веднаш одевме со тоа во вестите, мислам дека во 14 часот, со една ограда нормално, дека тоа е објавено, дека постои можност, дека тој се наоѓа во Унгарија. Така што сакам да кажам дека и овој медиум, Al Jazeera Balkans, не е имун од потребата да биде актуелен. Без оглед на тоа што може би објавува информација која во моментот нема можност во целост да ја провери. Меѓутоа, поради брзината на случувањето, бидејќи се работи за News канал, кој има вести буквално на секој 2 часа, принуден си да бидеш едноставно конкурентен и актуелен. Е, сега, нормално, и ние прибегнуваме во такви ситуации, користејќи ги сите алатки, предност, например, на Al Jazeera Balkan се што ја имам дописник веднаш колега во Белград. Па тој има линкови во Унгарија, бидејќи се покриваат настани од таму. И имаме, например, фиксери во Унгарија кои одма ни се на линија и може да ги проверуваат таму информациите, да ни дадат контакт од унгарските власти. И тоа што го имаше и на редица други македонски медиуми, да бидеме искрени да признаеме дека и другите медиуми побара официјална информација од унгарските власти кои го дадоа во тој момент вчера одговорот што го дадоа дека не можат ни да потврдат ни да речат дека не е точно, меѓутоа дека не можат да објавуваат информации за лица
за кои процедурата е во тек, што јасно одма беше сигнал дека уствари бившиот премиер на вистина побегнал во Унгарија. Така што Алџазира во суштина не е многу поинаква од другите медиуми во делот како се пристапува кои информациите, посебно кога треба брзо да се реагира. Меѓутоа, постои едно правило, постои еден кодекс дека на новинарот му се верува. И тоа ни е од првиот ден кажано, од пред 7 години кога почна оваа телевизија да функционира, а тоа е правилото ти си репортерот на терен, ти си тој кој ги прибира информациите, ние тебе ти веруваме и ние од редакцијата како уредници или шефови сигурно нема да прибегнеме и да тргнеме во проверување на тоа што ти го пласираш преку медиумот. Саша, ми имавме овие денови, македонска јавност е преокупирана со... Те пратам и читам информации, стварно. Да. Има, вистина ли ова што го кажува, се согласуваш ли ова што го кажува Милка, имаме ли ние, како нашите медиуми, капацитет доволно да ги проверуваат информациите? Ако имаме во ред, меѓутоа, има, ако нешто недостасува, што е тоа што недостасува? Прво вак. Мислам дека ние денес имаме многу повеќе проблем не со фейк нјус, туку со нешто што се нарекува треш нјус. Бидејќи, кога се работи, бидејќи, гледате, суштината на новинарството е фактите да се стават во контекст. Ако фактите не се точни, тогаш не разговараме за новинарство. Тие може да бидат неточни како резултат на ненамерна неточност. Но ако имате намера фактите да ги фалсификувате, тогаш не разговараме за новинарство, разговараме за пропаганда, разговараме за друг тип на... Но новинарството постои и смислата на новинарството. Бидите, гледате, јас која ќе ги прашам, кога идите студенти, да речеме, кај што сум држал и држам предавања, со што се занимава новинарството, обично добивам договор дека се занимава одговор, дека се занимава со вистината. Значи, новинарството не се занимава со вистината. Со вистината се занимава филозофски факултет. Факултет за новинарство се занимава со факти и потоа контекстуализирање на факти. Тоа е инаку голем проблем и ќе ви кажам зошто е голем проблем. Но што сакам да ви кажам, може врз исти факти да се направат две тотално различни вистини. Ако сега некој дојде овдека и се дигне во воздух со 3 кила експлозив и ме утепа мене и себе, фактите ќе ги јавиме подеднакво исти двете некакви страни. Меѓутоа, врз основа на истите факти, едната страна ќе каже дека тој е херој, бидејќи утепал некоја гнаса како мене, а другата страна ќе каже дека е терорист, бидејќи утепал угледен новинар како мене. При тоа фактите дека во 19.34 со 3 килограми експлозив, влегувајќи во концепт, не знам што, дигнал во воздух, ќе бидат исти. Проблемот е што во денешните медиуми многу повеќе превладуваат овие треш нјус. Значи, тоа се вести кои што единствената намира е, тие не се ни вести, кои што единствената намира е да се изборат да бидат што почитани, што погледани, да привлечат што повеќе лайкови и така натаму, за кои што вие не можете инаку да влезете во никаква професионална, бидејќи просто не е нивната намера да информираат, туку на друг начин да привлечат внимание. Вториот проблем е што веќе јавност нема која што бара такви информации какво што професионалните новинари на едно време учевме и какви што се трудиме. Гледайте, денешната јавност е овој екран. Во овој екран, и не повеќе од овој екран, вие не можете да го објасните контекстот на бегството на Груевски во Будимпешта. Заради тоа, прибегнувате на различна мешавина на треш нјус со нјус со фейк нјус, затоа што циклусот на привлекување, вие имате публика која нема капацитет за повеќе од еден скрин да изгледа, и тоа во ограничено време, 15 секунди. Многу е мал делот од публиката која што ќе скрола надолу да види бекграунд, да види изјави, да види избалансираност и така натаму. Во таа трка ние ја губиме битката. Да. Второ, во таа трка новинарите не се способени да се носат. Бидејќи таа трка е трка на пропагандисти, на спинери.
Новинарите, постарите бибици шкоги дека секоја вест треба да биде проверена од два избори, дека треба да ги имаш двете страни, да? Знаете што е тоа? Тоа значи да дојдете 7 сати со своја информација од како веќе сите ја искродаде. Така што тоа е практично невозможна мисија, затоа што сме сите ние во една во еден грч, бидејќи се тркаме на таа на тој раб на учество во фейкување на и треширање на вестите. Бидејќи надпреварот е 24 часовен, нема повеќе стандардни news cycle, па се знаеше во 7 саат е дневникот, тогаш ќе објавиме во 7. Сега е кој побрзо може да стигне до интернет, тој победува. Заради тоа немате време да ги обработите вестите. Ако сте подобар, тоа ќе го направите попрофесионално, нема да се залетате.